Давид Даев, капитен на екипата на Голден Арт. Нова сезона, нов предизвик, нова улога. Играш на позиција каде што имам најмногу тепања. Како се справуваше досега и како ќе се справуваш во новата сезона со тоа? Со ќотекот? Да. Па видете, спремни сме сите физички пред се. Ќотекот е дел од спортот, мислам, удирањето прегруп спорт. На овие подготовки од 17 август се спремаме физички, кондициски, тактички. Момците се максимално мотивирани, ангажирани за да го победат секој противник. Фокусирани сме моментално на самиот турнир во Охрид. Првата утакмица ни е против Бешикташ. Не ги знаеме сѐ уште што се, тако кои се, но мислам дека сме доволно спремни за да се спротивставаме на сите противници. Главната цел ни е Суперлигата, влез во плејоф, што е релативно тешко, бидејќи групата ни е, да не кажам, релативно потешка. Може секој секого да победи. И што друго да посакам, освен успешна работа, успешни подготовки и влез во плејоф. Играта на пикерот најчесто зависи од бековите. Да. Лани имавте добра соработка со Ивица Илиев, сега како организатор на игра ќе го имате Тоше Ончев. Колку веќе почнавте меѓу себе да се запознавате, колку таа љубов меѓу пикерите и бековите веќе е воспоставена? Видете, лани најмногу игравме со Ивица Илиев, кој што повеќе не е дел од овој тим. Годинава се Тоше Ончев, Марио Миланов, Глигор Гајич, Христијан Милошевски. Релативно брзо се уклопуваме, бидејќи Тоше е еден искусен играч, бидејќи специјално прашавте за Ончев, искусен играч кој што има интернационална кариера. Човекот знае, тука е сепак да ни помогне на сите. Но тука е исто така Марио Миланов, Глигор Гајич, кој што више играме заедно 3 години, скоро заедно. И уклопени сме релативно добро, се знаеме кој каде, како и кога. Благодарам многу. Фала ви.